Подобра инфраструктура, социјална заштита на ранливите групи, подобро функционирање на локалната самоуправа. Ова се дел од ветувањата на кандидатите за советници од ВМРО-ДПМНЕ за составот на новата тетовска власт. Ние, како советници од ВМРО-ДПМНЕ, ќе се залагаме за мобилизирање на сите актери на локално ниво со цел да се обезбеди социјална превенција, зголемување на социјалната заштита и социјално вклучување на ранливите категории. За да им обезбедиме згрижување и социјализација на најмладите во подобрени и современи услови, предвидовме реконструкција и санација на детските градинки. Затоа што не поддржувате секојдневно и тоа го цениме многу и затоа ќе ви вратиме кога ќе влеземе во општина Тетово. На 24 март сите заедно ќе славиме, бидите сигурни! Со ваша помош Тетово ќе остане и понатаму наш заеднички град со една цел, за заедничко живеење, затоа што едно е вистината, македонски град. Вашето присуство ни дава поттик повеќе да продолжиме со нашата програма, од која нема отстапки, нема колебања, нема враќања, само напред со дела за Македонија и за Тетово со дела. Кандидатот за градоначалник Горан Маноиловски очекува на 24 март поддршка од граѓаните за, како што вели, да имаме подобри услови за живеење во Тетово. Ми беше укажано во некоја прилика дека при разговори и договори со господинот Сади Беџети сте се договориле и го направил овој, и го поставил овој бекатон тука. Мислам дека треба сите да се завртиме наоколу и да ги загледаме сите дивоградби и нелегални згради кои што се направени до вашите прозори и да видите дали е тоа вредно да се трпи само за едно поплочување со бекатон, да не можете да го отворите вашиот балкон, да не можете да го отворите вашиот прозор и да се зачувате вашата приватност. Затоа ве повикувам сите со чисто срце и чиста душа. Вашиот глас да го дадете за победничкиот тим, за тие што знаат да ги почитуваат законите и за тие што знаат да го остварат тоа што го кажуваат, за тие дела кои што се напишани и за тие дела кои што ќе ги оствариме. Коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ синоќа имаше предизборни митинзи во населбите Пржова бавча и Блок 70. Вечерва се во Фалише и Сараќино.